Република Македонија овие денови се соочува со најголемата природна катастрофа што го има зафатено Скопскиот регион по земјотресот во 1963 година. Се работи за невреме со огромна разорна моќ која остави за себе последици кои причинија огромна штета, но и најлошото невреме кое зема човечки жртви. До сега 22 лица ги загубија своите животи. Затоа во оваа прилика уште еднаш сакам да изразам сочувство до семејствата на загинатите наши сограѓани. Нивната најголема семејна трагедија представува наша заедничка најголема загуба. Велат се ќе се поправи и изгради, но загубениот живот не се враќа. Таквите загуби алармираат за големината, но и сериозноста на невремето од кое беше зафатен Скопскиот регион. Граѓаните од погодените населени места се соочија со природен феномен, за кој што експертите посочуваат дека се случува еднаш во 10 века. Огромна водена бомба, која за кус период истори над 90 литри вода на метар квадратен, која што подоцна имаше разорно дејство за населението. Природниот феномен со кој се соочи нашата држава не е единствен, ниту пак штетите кои беа предизвикани се единствени. Но на огромно жалење, овој пат нашата држава се вброи во црниот биланс на држави кои се зафатени од вакви катастрофални непогоди. Огромни масиви на вода уништуваа се пред себе: куќи, земјоделски посеви, моторни возила, добиток. Има семејства кои што ја загубија целата своја покупнина, целата своја заработка, стекнувана со години и децении. Наеднаш и преку ног поплавата се им однесе. И тоа се штети и огромни загуби кои ја потресува целата нација, кои не оставаат човек да биде рамнодушен. Потресна гледка и потресни слики остави поплавата во сите населени места и населби кои ги зафати оваа катастрофа. Штетите и загубите се огромни, а потребата за нивна санација и обнова е уште поголема. Токму затоа, утрото после поплавата алармираше за потребата од солидарност и хуманост, за потребата од силен активизам и помош на граѓаните во кризните региони. И тоа веднаш се случи, и за тоа сте сведоци и сите вие, и пратениците, но и сите граѓани на нашата држава. И за тоа посебно ќе се осврнам во текот на обраќањето. На почетокот сакам да се осврнам на дилемата која се појави во јавноста за тоа дали невремето можеше да се предвиди. Одговорот на експертите дека со оглед на реткоста на феноменот, тоа е многу тешко остварливо, дури и невозможно. Многу ретка е екстремна силна. Овој настане феномен за метеоролозите. Природна катастрофа што го зафати Скопје е непредвидлива појава. Се работи за огромна количина на вода која падна за многу краток временски период. За 2 часа наврна дожд повеќе од просек за еден месец. Тоа е природна катастрофа со несогледливи последици, изјавуваа експертите. Треба да бидеме свесни дека многу посилни и многу поголеми држави од нашата се соочуваат со вакви и слични катастрофи. Пред моќта на природата не постои безбедна заштита или гаранција. Примерите за таквите природни појави се небројни. Па така во 2014 година имаше поплави во Србија, Босна, Хрватска, Романија и Унгарија, каде загинаа 86 лица и штети повеќе од милијарда евра. Во поплавите во Бугарија истата година загинаа 16 луѓе. Година претходно во 2013 се случи така наречените европски поплави кои ги зафати Австрија, Чешка, Германија, Унгарија, Полска, Словачка и Швајцарија, кои однесоа 25 жртви и создадоа штета од 12 милијарди евра. Во поплавите во Франција 2010 година имаше 25 загинати. Втор момент, овие бројки кои ги кажувам не се за да го намалам значењето на катастрофата и загубите во Македонија, туку да предочам за глобалниот предизвик од кој ниту една земја не е имено, што е и доказ дека и најразвиените земји се немокни пред разорната сила на природните непогоди. Втор момент на кој сакам да се осврнам се на денешната седница е главното прашање кое гледам овие денови се поставува: дали можело подобро и поефикасно се справи државата со последиците од невремето? Мојот одговор за ова е следен: државата со сите своји институции, армијата, полицијата, волонтерите и хуманитарните организации направија и прават се што може и што е во нивна моќ на терен да се обезбеди нормализирана ситуација и да се санираат штетите. Изминатите денови се вистински пример за силен активизам, како институционален, така и граѓански. Пример за солидарноста и посветеноста и посветената работа за санирање на штетите и почетна нормализација на состојбите во критичните подрачја. Низ овие изминати денови многу лични примери. Знам многу лични примери. И секој ден ја гледам неискршливата волја на многу мои колеги, министри, директори на предпријатија, градоначалници, кои се на терен со народот и граѓаните, на кои помош им е најпотребна.
Идентично нескршлива волја поседуваат илјадниците граѓани кои на јавниот повик без двумење се озваа и дојдоа да помогнат, што доволно ја опишува значајноста и потребата за солидарноста да се помогне и подаде рака тогаш кога е најпотребно. Сите овие примери заедно се сликите од теренот кои денонокно се работи повеќе од доволно го даваат одговорот на поставеното прашање. Истовремено би сакал да се осврнам на уште еден сегмент, ако е поврзан со одредени обиди за правење на поделби на граѓаните и презентирање на слика во јавноста за одредени поделби. До сите оние кои на било каков начин се обидуваат да потикнат или преземаат поделби на граѓаните во кризните региони, сакам да им порачам. Секој што искрено помага во кризните региони не прави поделба на граѓаните. Во вакви моменти најмалку ни е потребна поделба, партиска, а уште помалку етничка или верска. Оваа поплава направи подеднакви штети и за македонците, и за албанците, за ромите, србите, бошњаците, властите, турците. Претрпени се огромни загуби во многу домови. Природната катастрофа не познава граници, ниту прави поделби. Исто како што и солидарноста која треба да ја пружаме не треба да познава било какви граници и поделби. Токму затоа изминатите денови и институциите, и полицијата, и армијата, и волонтерите, и хуманитарците помагаат подеднакво и на христијаните, и на муслиманите, и на македонците, и на албанците, и на ромите, и на турците, на ромите, властите, бошњаците. Овие штети се заеднички и затоа обединето и сложно работиме за санација на се што е разрушено во овие региони. Затоа благодарност до сите. Секој кој се фати за лопата, Копач, Ашов, Кофа, секој е херој на ова време. Секој многу е лесна и јасна разликата помеѓу оние кои сакаат да прават некаква политика и подоби и оние кои сакаат да помогнат. На оние кои по секоја цена сакаат да најдат забелешка ќе им порачам. Не е време сега за тоа. Не е сега време за зборување и долги дискусии. Сега е време за конкретна акција, за конкретна работа и затоа ајде со лопата во рака да помогнеме тоа да се санира. Да им помогнеме на нашите сограѓани. Тие тоа го очекуваат од нас и тоа е наша обврска. Во овој контекст сакам објективно да кажам дека на терен видов и луѓе од СДСМ, од ДУИ, од ДПА, ГРОМ, Социјалистичка партија и многу други политички партии. Некогаш и присуството и помошта е значајна. Благодарност до сите вас. До членовите на различните политички партии кои на било каков начин сте помогнале и сте направиле добро дело за луѓето од овие региони. Почитувани, фазата на обнова ја започнавме. Ние ќе бидеме на терен и со луѓето до последната обновена куќа, до последната обновена улица. Се што е уништено ќе биде изградено, се што е оштетено ќе биде поправено и надоместено. До вчерашниот ден над 40 тима за проценки извршија над 3000 увиди во оштетените домаќинства. Следува процес на авансно плаќање кој ќе биде најпотребно за оштетените и најпогодените или оние кои загубиле се во ова невреме. И по комплетно завршување на проценките штетата ќе следува и комплетно обештетување. 10 посебни тимови за проценка на штетите се формирани за проценка на штети на моторни возила и веќе попишаа над 600 моторни возила, а 15 комисии за проценка на штета на земјоделски посеви и сточниот фонд ги разгледуваат сите направени штети на земјоделските стопанства и сточниот фонд во кризните региони. Механизацијата ќе продолжи да работи на терен, а армијата и полицијата да помагаат се дека постои потреба. Нема да ги криваме очекувањата и да кажеме дека се ќе биде готово за неколку дена или една недела. Ќе бидат потребни неколку недели, можеби и месец, но ќе ви кажам дека правиме и ќе направиме се за нормализација и враќање на првобитната состојба. Паралелно со ова, еден од најголемите предизвици е спречување на појавата на заразни болести, кои во вакви прилики се речиси редовна појава. За таа цел тимови од центрите за јавно здравје од целата држава се на терен и вршат дезинфицирање и прочистување на теренот зафатен од поплавите, на домовите, на улиците и останатите објекти. Во меѓувреме будно се следи состојбата и при секоја промена ќе се реагира адекватно и соодветно со цел заштита на здравјето на граѓаните. Владата на Република Македонија обезбеди и стави во функција вкупно 1000 водни пумпи и 180 мујни пумпи, кои што се ставени во функција на отстранување на последиците од невремето. Они во координација со припадниците на армијата на Република Македонија и силите за заштита и спасување беа распоредени во подрачјата опфаќани со поплавите, особено во утврдените најкритични и приоритетни населени места. Во функција на справување на последиците од силното невреме и поплавите на помош на град Скопје и општина Газебава се
дојдени против пожарните единици од Свети Николе, Куманово, Битола, Кавадарци, Прилеп, Тетово и Гевгелија со соодветни тимови и против пожарни возила и цистерни за вода. Исто така, владата на Република Македонија преку Министерството за транспорт и врски и јавното предпријатие за државни патишта со сите нивни ресурси успеа да обезбеди дополнителна механизација, алат и работна сила во сите населени места и заобиколницата од преку 50 приватни компании, од единиците на локални самоуправи, јавните предпријатија и државните институции. Од Оделот за специјални полициски операции во периодот од 6 до 12.8 ангажирани се над 2000 припадници со патнички моторни возила и специјални оклопни возила, механизација и хеликоптери, кои учествуваат во евакуирање на лица, потрага по исчезнати лица, укажување на медицинска помош и излекување на возила, чистење на поплавени куќи, испумпување на вода од дворови, чистење на јами, тампонирање на улици, чистење на речно корит и одводни канали. Од страна на СВР Скопје на дневна основа се ангажираат од 200 до 300 полициски службеници со околу 50 возила за 24 часовно покривање на кризното подрачје, кои преземаат мерки за одржување на јавниот ред и мир на подрачјето зафатено со криза. Во кризните региони на Република Македонија се ангажирани 564 лица од составот на армијата на Република Македонија, кои се распоредени во 5 сектори. Од страна на дел од припадниците на армијата на РМ е извршено отстранување на последиците од елементарната непогода, при што се исчистени преку 1000 куќи, голем број на згради, најмалку 10 канали и клучните главни шахти. Министерството за здравство и Министерството за труд и социјална политика во соработка со Црвениот крст на РМ формираа 2 приватни центри и 2 дистрибутивни центри. Формирани се дисперзирани амбуланти во населените места Стајковци и Ченто, каде што се пружа здравствена заштита на приборно ниво, а дополнително во амбулантите обезбедена и специјалистичка здравствена заштита со цел истата да се доближи до пациентите поблиску до местото на живење, односно местото на криза. Во двете амбуланти се присутни лекари, специјалисти за инфективни болести и медицинска сестра со цел давање на вакцини и серуми за тетанус на повремените лица кои учествуваат во санирање на подрачјата, вршат и скрининг за евентуални заразни болести. Екипи од ендокринолози од клиниката за ендокринологија и 8 септември здравствено Скопје ги посетуваат инсулинозависните пациенти во овој регион и им делат терапија и се информираат за нивната здравствена состојба. Во овој регион има 284 инсулинозависни лица. Во здравствениот пункт во населено место Стајковци е обезбеден инсулин од сите видови. Со зајакнување на приманата здравствена заштита се обезбедени дополнителна специјалистичка здравствена заштита, се покриени над 14.000 жители во поплавените подрачја. Согласно дневните извештаи од МЗ, итната медицинска помош во изминатите денови во поплавите извршила 482 интервенции во овие подрачја. Со цел обезбедување на континуирана здравствена заштита на жителите од кризните подрачја на две места, на последната постројка на автобус број 45 во Ченто и 65 во Стајковци е поставено 24 часовно присуство на возила на итна медицинска помош. Здравствениот систем одговори со полн капацитет и сите болници имаат доволни капацитети за сместување на евентуално повредени или болни лица. Во двете дисперзирани амбуланти се обезбедени потребни лекови и тоа: лекови за хронично болни лица кои имаат потреба од секојдневно примање на терапија, како што се лекови за висок крвен притисок и кардиоваскуларни заболувања, а обезбедени се лекови неопходни за појава на други здравствени симптоми. Министерството за здравство обезбедува и оброци за храна на лицата во поплавените подрачја, на дневна основа се обезбедуваат околу 1400 оброци. Дополнително, здравствената заштита се обезбедува и со патронажни тимови. Над 50 тима се вклучени во оваа акција и досега се посетени 2100 лица. Тимовите од центрите за јавно здравје и координација со МЗ започнаа со дезинфекција во домовите каде што се создадени услови. Досега се извршена дезинфекција на површина од вкупно 15.400.000 квадрата. Веќе е почната и ларвицидна дезинсекција на поплавените површини со ниви и секаде каде има поголема количина на вода, и тоа 30 хектари на потегот кај Смилковско езеро и во должината и 300 метри по должината на каналот во Стајковци. Ќе набрам уште само еден дел од преземените активности и активностите кои континуирано се спроведуваат. Од кал и тиња се исчистени главните сообраќајници во афектираните подрачја. Тампонирани пуштен во употреба делот од обиколницата на автопатот. Отстранете водата во најголемиот дел од поплавените домаќинства, се вршат активности за расчистување на калта. Оспособена е електричната инсталација и пуштена електрична енергија до крајните корисници, со исклучок на поедини случаи. Оспособена е пуштена во употреба телекомуникацијската мрежа. Обезбедено е сместување во прифатните центри. Еден објект на Министерството за образование и наука, еден објект на Министерството за труд и социјална политика, каде Црвениот крст на РМ пружа згрижување на лицата. Обезбедена и дистрибуирана е вода, храна, лекови, хигиенски материјали, облека, обувки, кебења и душеци за граѓаните во афектираните подрачја. Во организација на Министерството за труд и социјална политика и социјални работи, прифатот и дистрибуцијата врши Црвениот крст. Обезбедена и дистрибуирана е храна за неколку дена за преживеаните животни во фармите лоцирани во афектираните подрачја. Се подигнуваат и нештетно се отстрануваат мрши од угинати животни и континуирано се врши активност на процес на дезинфекција, дезинсекција и дератизација.
Почитувани, граѓаните на РМ многу пати досега ја покажале својата хуманост и својата солидарност, секогаш кога тоа било потребно. Горд сум што и овие денови уште еднаш нашите сограѓани од сите краеви на државата уште еднаш на дело ја покажаа својата солидарност и што дојдоа во кризните подрачја да помогнат во санација на регионот. Горд сум и на сите граѓани кои, иако не можеа да дојдат и да помогнат во расчистувањето на штетите од поплавите, донираа храна, вода, финансиски средства. На крај ве повикувам и сите да бидете рамо до рамо со волонтерите и граѓаните. Сега не е време за политички говори и дискусии. Сега е време за работа. На сите нас сега местото ни е во кризните региони. Секој со својот ангажман може да придонесе за побрзо санирање и побрзо обнова на домовите, населените места и населбите кои ги зафати оваа поплава. Тоа на што го очекуваат граѓаните, тоа на што го очекуваат нашите сограѓани од кризните региони. Да бидеме таму и да им помагаме. Тоа е нашата обврска. Благодарам.